второ издание на Дневникот на Канал Плус. Добро вечер. Почнуваме веднаш по кратката најава. Останете со нас. Пехчево ќе добие обновен стадион, но и општинско фудбалски клуб. Жителите на Делчевско наскоро ќе имаат нови асфалтирани улици. Штип се подготвува за Пастрамалијада, Виничка и Стибања за фолклорно здравоживо. Во петок Џиновска пастрамајлија во Штип, во сабота фолклорно дефиле во Истибања. Браќата каратисти Жарко и Сашко Арсовски на турнир во Швајцарија освоија бронзени медали. Наредниот месец ќе настапат на Премиер лига во Салцбург, Австрија. Од Тибет во Виничко Блатец. Лековитата моќ на ситното црвено овошје гоџи бери се зачнува на почвите во најеколошкото место на истокот. Производителот Стивен Николов за година дена ги собра и првите количини, за кои откупот барем засега воопшто не е проблем. Кинеските плантажи од најмоќното лековито растение гоџи бери се зачнуваат и на виничко тло. Ризикот за преземање на првите чекори го презеде Стивен Николов од село Блатец. Чистиот воздух и здравата средина во ова еколошко место за година дена го дадоа и првиот органски род. Ланската година ги посадив. Имав идеја оваа бавча, ово да го посадам со нешто што е повеќе годишен род. Од почетокот бев скептик. Така? Дали да посадам, дали не. А со помош на интернето и со разговор и со домашните, и со луѓето, моите пријатели, реков си, па зашто да не? Како инвестиција за наши услови е доста, доста скапа, али покрај се исплатлива, да кажеме. Значи, како да ви кажам? Има ли пласман? Има, пласман имам. Па, највеќе ради тоа е, значи, исплатлива инвестицијата, пошто се враќат за година не, али па за 2 до 3 години се враќа целата инвестиција. Ето, засадено имам 2 декара тука, сега моментално. Значи, тоа ми е пробно, за 2 декара, значи, по 5 евра, ако би било садник, тоа околу 300 садники имам посадено. Ја го одгледувам како дрво. Значи, за 2-3 години дава принос од 3 до 5 кила од дрво. Значи, тоа ти испаѓа како од по 5 евра ми е откупната цена, значи на кило. Колку што е садникот, толку е и цената по килограм. Да, толку е цената. Значи, 5 кила, после петата година, 5 кила пута 5, значи имаме 25 евра од садник. Стручните лица од подрачната единица на Министерството за земјоделство со максимална поддршка на овој сѐ уште мал, но амбициозен чекор, а органското производство не е новитет во винички услови. Станува збор за личност што е ентузијаст и најверојатно податоците, информациите за производство на оваа култура му се пред се од интернет, литература што користи и за поздравување што на ова тло на у Блатец на надморска висина од 700 и над 700 метри тука се наоѓаме. Значи, каде што имаме поголема, повисока релативна влажност од воздухот, услови, можности за наводнување, има подигнато насад од гоџи бери. Ова е исто така нова, релативно нова култура, што е веќе застапена кај нас. Интерес од други, да речеме, земјоделци, нешто повеќе нема, меѓутоа многу е битно, значи, да напоменеме дека да се спазат, треба при производството на оваа култура, и не само на оваа, и на сите овошни култури, треба да се спазат, значи, оние минимум услови кои треба да бидат задоволни за да имаме успешност у производството, како од аспект на производство у смисол на квалитет и квантитет. Николов во очекување на првиот квалитетен род во петата година гради стратегија за проширување на насадите и отварање кооператива во која се надева дека ќе вклучи и дел од неговите сожители кои неретко заминуваат на сезонска работа во Италија. Ќе се асфалтираат улици во населбата Ѕвегорска река преку програмата за рурален развој. Преку истата програма ќе се реконструираат и 2,6 километри од локалниот пат Делчево – Очипала, Драмче и Вратиславци. Населбата Ѕвегорска река во Делчево конечно по 20 години ќе добие асфалтирани улици. Согласно барањето на општина Делчево, поднесено во рамки на мерката Обнова и развој на селата и инвестиции за изградба и реконструкции на селски улици во должина од 1 километар, а врз основа на програмата за финансиска поддршка на руралниот развој за 2015 година, обезбедени се средства во износ од 6 863 850 денари. Станува збор за изградба на дел од улица број 2, која е една од главните сообраќајници во населбата Ѕвегорска река и повеќе пристапни улици во истата населба. Дополнително, со обезбедени финансиски средства од буџетот на општина Делчево, ќе започне изградба на дел од улица број 1, што е втората главна сообраќајница во населбата. Со изградбата на овие улици ќе се покрие над 70% од вкупната улична мрежа во населбата Ѕвегорска река. Овој проект е од огромно значење за сите жители во населбата, преку кој во огромна мера ќе се подобри животниот стандард во нивното секојдневно функционирање. Со средства пак во износ од 14 979 654 денари, исто така обезбедени од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој, ќе се реконструира дел од локалниот пат кој ги поврзува селата Очипала, Драмче и Вратиславци со регионалниот пат Делчево – Кочани. Исто така, одобрено е и барањето за финансиска поддршка за мерката подобрување на квалитетот на животот во руралните средини, инвестиции во локалната инфраструктура за поврзување меѓу две или повеќе села во должина до 5 километри, проект реконструкција на дел од локалниот пат Л3 Делчево, Очипала, Драмче, Вратиславци во должина од 2,6 километри. Реконструкцијата на овој патен правец доаѓа по повеќегодишните проблеми кои што локалните жители ги имаат со оглед на оштетувањата кои беа очигледни на оваа делница. За реализација на овие два проекти од огромно значење за локалната заедница во тек е постапката за утврдување на јавна набавка за избор на најповолен понудувач за изградба на предвидените градежни активности. Градежните активности за асфалтирање на 10 улици во Оризари и Кочанско се во тек, а доколку дозволат временските услови, до ноември годинава се очекува да бидат асфалтирани пет од планираните 10 улици. Градежните активности за подготовка на 10 планирани улици за асфалтирање се во тек. Стручни екипи денеска беа на терен во населбата Оризари, каде што вршеа испитување на тампонот на улицата Јанка Стоименова, а за 10 дена се очекува да биде поставен асфалтот. Припремите за асфалтирање на улиците, 10 улици кои се добиени преку кредит од Светска банка, се во тек, така како што гледате на улицата Јанка Стоименова во село Оризари, моментално вршиме испитување на тампонот и се предвидува наредната недела, негде за четврток или петок, да се отпочне со асфалтирање. Така да, исто, штом се заврши со асфалтирање на Јанка Стоименова, денеска сега ќе одиме на испитување на улицата Македонска, 15 македонски корпус и Разловачко, каде исто така е поставен тампонот. Значи, со ова се врши испитување на збиеноста на тампонската маса и потоа ќе се продолжи со асфалтирање и на таа улица. Димитров додава дека се работи и на другите улици во градот, со што доколку дозволуваат временските услови, до месец ноември се очекува да бидат асфалтирани пет од планираните 10 улици. Се реновира стадионот во Пехчево. Инвеститор е фирмата Китго, која во наредниот период планира да формира фудбалски клуб кој ќе ги брани боите на Пехчево. Се реновира фудбалскиот стадион во Пехчево. Стадионот доби нови модерни соблекувални и солиден фудбалски терен, кој ќе овозможи повторно заживување на спортот во Пехчево. Еве, после задоцнетата, ќе речам, реакција, можеби со право, на нашите сограѓани пред некој месец, Спаско Ангелизов, Борис Зарински и Благој Гугушев, кои што дадоа изјави и дека беа, еве, загрижени за спортот, мислам дека задоцнета, реков, за причина што ние бевме веќе во преговори со инвеститорот Китго, кој што овозможи, еве, ова денеска што го гледате, да имаме еден супер модерен фудбалски терен и супер модерни соблекувални во кои што младите ќе можат да спортуваат. Целосното реновирање на стадионот ќе чини 30.000 евра, сума за која стадионот ќе му биде преотстапен на инвеститорот Китго, инвеститор кој е во фаза на формирање на нов фудбалски тим кој што ќе ги брани боите на градот Пехчево. Има регистрирано клуб кој што, еве, ќе ги брани боите на Пехчево и мислам дека тоа е чекор напред, затоа што самата општина немаме финансиска можност тоа да го поднесеме, а од друга страна пак овозможивме услови за сите наши млади спортски таленти да си најдат, еве, своја разонада, да си се занимаваат со спорт овде баш на овој стадион. Инаку сите го паметат времето кога Пехчево имаше фудбалски клуб во името на Напредок, кој се натпреваруваше во Третата фудбалска лига Исток. Со формирањето на новиот клуб, повторно се отвора можноста граѓаните на Пехчево да следат третолигашки фудбал. Полицијата го пронајде и приведе Кочанчанецот кој пред 4 години под автомобил Мерцедес, сопственост на Кочанчанец, подметнал и активирал бомба кашикара. Ноќеска во Кочанско Мородвис, куќа на гастарбајтер повторно беше цел на крадци, кои незадоволни од пленот подметнале и пожар. Следува крими билтенот на Канал Плус. Кривична пријава заработи БМ, 21 година, од Кочани, поради постоење основи на сомнение дека сторил кривично дело неовластено изработување, држење, посредување и тргување со оружје или распрскувачки материи и кривично дело предизвикување општа опасност. Секторот за внатрешни работи по превземаните мерки и дејствија до обвинителството поднесе кривична пријава за сторителот на ова дело. Имено пријавениот на 15 февруари 2011 година, откако неовластено набавил рачна бомба кашикара, постар модел, со запалка од рачна бомба М75, отишол на улицата Гоце Делчев во Кочани и во дворното место од семејната куќа, позади задното лево тркало од неговото патничко моторно возило Мерцедес, ја поставил бомбата и употребил непозната запаллива материја, при што дошло до експлозија и целосно опожарување на возилото, со што предизвикал и значителна опасност по животот и телото на луѓето. За среќа, во случајот настрадал само автомобилот, повредени лица нема. Причината поради која пријавениот го сторил делото сѐ уште не е позната. Ноќеска, веројатно по полноќ, провалници разбиле мало прозорче на задниот дел од куќата, преку кое влегле во внатрешноста во потрага по вредни предмети, накит или пари. Меѓутоа, по деталното пребарување не пронашле плен каков што очекувале од гастарбајтер во Швајцарија, па бесни и со намера да ги покријат трагите, подметнале пожар со цел да ја запалат куќата. За среќа не успеале до крај да ја реализираат својата намера, бидејќи од изгорените предмети и густиот чад само се исцрнети ѕидовите и покукнината. Стручна екипа од полициската станица во Кочани, противпожарно возило и инспектори извршија увид во и околу куќата со цел да им влезат во трага на провалниците. Сосед кој бил задолжен да се грижи за куќата, прв забележал дека нешто не е во ред и веднаш пријавил во полицијата и кај противпожарната единица во Кочани. Гоце, викам, абе, така и така, викам, онадено, викам, разбиено тука. И дојде он и се јавиме одма на полиција и пожарна. Тој Вие прво го забележавте дека Да, да. Немаше, фали ми едно трупче што има. Оти секој ден сам Колку часот сабајле наутро беше тоа? Па околу 8:30 мала. 8:30 тука, 9. И се посомневавте веднаш? И па одма чим видов дека трупчето ставено таму, зазвони му на овај, на братанец му. Викам, дојди, викам, така и така, викам. Еј, вика, ова. И клучот, жена му пошта работи. Звони и на полицијата и на пожарната. Тој вели дека имало и траги од крв, најверојатно од некој од провалниците кој се исокол од скршеното стакла на прозорчето. Видоа и крвта таму, со камерите ако покажат. А има две. Дали имаше дим или беше изгаснато сѐ? Па жешко беше, не сам надркал, викам, полицијата ќе дојде да траговете да не онаде. Според него, за кусо време ова е втора провална кражба во Мородвис, што значи дека крадците се настрвиле на селото, во кое многу куќи се празни поради тоа што сопствениците се на работа во странство. Па има на еден вујко 40.000 евра му украдоа. Главно се нудат куќи на луѓе кои се на привремена работа во странство. Па нормално. Нема домаќини овде и Да. Дали претпоставувате дали крадците се од тука или можеби од страна доаѓаат? Е, од дека знае. Кој ќе знае тоа? Кој ќе знае? Да, од дека знаеш. Дознаваме дека една бабичка во соседната куќа слушнала ноќеска околу 2 часот дека нешто силно треснало, па помислила дека повторно паднала круша врз лимениот кров во дворот. па не излегла да провери. Според првични сознанија и проценки, крадците си заминале со сиромашен плен, но штетата што ја предизвикале со пожарувањето на куќата е мошне голема. Штипските социјалдемократи денес реагираат на состојбата со снабденост на клиничката болница во Штип со лекови, пред се антибиотици и со инсулин. Од болницата пак ги демантираат обвинувањата. Тврдат дека ниту еден дијабетичар не реагирал за квалитетот на инсулин. Штипските социјалдемократи на денешната пресконференција повторно со реакција до здравствениот систем. Сметаат дека Штипската клиничка болница се соочува со недостиг на лекови и антибиотици. Очигледно, министерот Никола Тодоров не знае што значи да се нема избор на антибиотици. Катастрофалната состојба со недостатокот од антибиотици е животно загрижувачка за граѓаните. Издавањето на само еден антибиотик значи несоодветно лекување, а тоа кај пациентите може да предизвика сериозни последици, развој на инфекции и компликации кои што може да им го доведат во опасност дури и животот. Дополнителен проблем е одлуката на министерот за здравство Никола Тодоров да штеди на инсулинската терапија. Со одлуката, Тодоров наложува што поголем број пациенти да бидат префрлени од аналоген, поквалитетен и поскап инсулин на поевтиниот хуман инсулин. А лекарите се под постојан притисок од казни доколку не го препишуваат евтиниот инсулин. Ова е погубно за здравјето на граѓаните со шеќерна болест, затоа што предизвикува штетни последици за работата на бубрезите, нервниот систем и видот. Огромен број граѓани од Штип и регионот веќе се жалат на последиците кои што ги трпат. Економскиот менаџер од Штипската клиничка болница Елизабета Папарова за Канал Плюс изјави дека обвинувањата од опозицијата се неосновани. Болницата располага со доволни количини на антибиотици. А што се однесува на инсулинот, ниту еден дијабетичар нема поднесено поплака до болницата. Детали за актуелните состојби од болницата најавуваат дека ќе презентираат утре. Се интензивираат подготовките за престојната Пастрамалијада. Организаторот годинава инсистира на унифициран и висок квалитет на пастрамалијата кај сите угостители. Угостителите од утре ќе ги постават штандовите. Подготовките за деветото по ред издание на Штипската Пастрамалијада 2015 се во завршна фаза. Во тек се теренските активности на локацијата Дуиле, околу поставување на сцената на која ќе настапуваат изведувачите и средување на теренот, каде утре ќе бидат поставени штандовите на штипските угостители. Одговорниот за таа работа во предпладневните часови веќе ја монтира сцената. Во попладневните часови, како и во текот на утрешниот ден, ќе пристигнат и штандовите од јавното претпријатие Исар. Екипи на јавното претпријатие веќе работат на уредување на паркот и на просторот каде што ќе бидат поставени самите штандови. Како што кажавме и вчера, значи тие ќе бидат повлечени понастрана со цел да се овозможи поголем број на луѓе да бидат на самата улица, како и во паркот, со што би собрале повеќе луѓе за време на музичките настапи на ѕвездите кои ќе настапат на фестивалот. Со претставување на Џиновската пастрмалија, манифестацијата Штипска пастрмалијада 2015 свечено ќе се прогласи за отворена. Првата вечер гостите ќе ги забавуваат Јордан Митев и Академци. Главни музички ѕвезди на втората вечер се Калиопи и Желко Самарџиќ, а додека пак на финалната вечер свој концерт ќе има балканската ѕвезда Цеца Ражњатовиќ. Организаторите оваа година внимаваа и на сообраќајниот режим, кој на деновите на Пастрмалијадата ќе претрпи измени, со кои ќе се овозможи слободен проток на возила без поголем застој. Во петок започнува 30-тото јубилејно издание на Истибањското здравоживо, манифестација која секоја година предизвикува голем интерес кај љубителите на фолклорниот танц и мелос. Со изложба на фолклорниот ансамбл Китка во Домот на културата во Истибања ќе започнат празничните денови во кои ова виничко село е домаќин на бројни фолклорни ансамбли од земјата и странство. Најмалку 585 куќи и уште стотина други објекти изгореле во пожар што веќе со денови беснее во Калифорнија. Властите на таа држава на западниот брег на САД прогласија вонредна состојба, а илјадници луѓе мораа да ги напуштат своите домови. 13.000 луѓе се евакуирани. И натаму се загрозени околу 9000 објекти во област на околу 80 километри западно од Сакраменто. Во гасењето на пожарот се ангажирани над 1300 пожарникари, а четворица се повредени. Најмалку 16 лица, вклучувајќи и шест деца, загинале во поплавите во американската сојузна држава Јута. Спасувачките служби трагаат по луѓето кои исчезнале во разорнувачките поплави, во кои загинаа најмалку 12 лица. Само три лица се спасија откако поплавите однесоа два автомобила со 16 патници, три жени и 13 деца во непосредна близина на градот Хилдейл. Србија соопшти дека не може да се справи со илјадниците мигранти кои пристигнуваат на границата која е затворена од страна на Унгарија и побара од Европската Унија да ја реши мигрантската криза. Унгарија претходно соопшти дека на сите мигранти на кои ќе им биде одбиено барањето за азил ќе бидат враќани во Србија. Низ Србија досега поминале повеќе од 140.000 мигранти, но само 550 аплицирале за азил во Србија. Репрезентативецот на Македонија Жарко Арсовски заедно со неговиот брат Сашко Арсовски во низата успеси додадоа уште еден поголем успех на турнирот Базел Опен Мастерс 2015 во Швајцарија, каде Жарко освои два бронзени медали, еден во категоријата до 84 килограми и еден во Мастерс категоријата, а неговиот брат Сашко Арсовски исто така освои бронза во категоријата над 84 килограми. На последниот Мастерс турнир во Базел, самото име кажува Мастерс, значи дека на тој турнир учествува големи имиња, освоив две бронзи, едната во категорија до 84 килограми, а едната во Мастерс категорија, каде што, нели, имаше и парични награди. Имав вкупно 10 борби, од кои осум победи, два пораза. Поразите беа во последни секунди, меѓутоа, нели, покрај таа криза што имав цела година, минатата сезона, сепак сум задоволен од моите борби. Борбите беа доста тешки, победив големи имиња и сум среќен што стигнав до ова трето место, меѓутоа, нели, секогаш може повеќе, затоа сега со нови сили почнуваме да се спремаме за наредните турнири што следуваат. На турнирот настапија големи карате ѕвезди од светот, кои се носители на европски и светски првенства, а поголем дел од нив беа поканети со лична покана. Следно што ги очекува браќата Арсовски, како и карате клубот Штип, се подготвуваат за Премиер лигата во Салцбург, Австрија. Фазата на групи на Лигата на шампиони почна со многу возбудувања, пресврти и рекорди. Шампионот на Италија и лански финалист во Лигата шампиони Јувентус ја почна новата сезона со голема победа на гостувањето во Англија, каде што се избори за триумф против составот на Манчестер Сити. Јувентус имаше посилен финиш, па на крај се радуваше на три бола. На Сантијаго Бернабеу пак Кристијано Роналдо го постигна својот трет хетрик во Лигата на шампиони во победата на Реал од 4:0 против Шахтар и при тоа постави два нови рекорди. Останатите резултати: Бенфика Астана 2:0, Галатасарај Атлетико 0:2, ПСЖ Малме 2:0, Севилја Менхенгладбах 3:0 и Волфсбург ЦСКА Москва 1:0. Вечерва ќе се одиграат и останатите натпревари од првото коло, а најинтересен ќе биде дерби мечот на стадионот Олимпико во Рим, каде Рома ќе му се спротистави на европскиот првак Барселона. Ова беше сѐ во второто издание на Дневникот. Со нови содржини се гледаме утре. Имајте пријатна вечер.